Dobar den, Milenko Nedokovski show. Ovo je jedna tema koja ja razrabotovao pred 3-4 godini. Među toga gledam, nema respond od državata, nema respond od partijite, pozicija, opozicija, mali, golemi, sekakvi, levi, desni, etnički, albanski, makedonski, nema ništa. I vikam, ajde ja paket si napravam. Emisija ušte jednaš da podsjetam i gledam da kao nikoj drug ova tema ne otvara. Nitu medijumi, nitu portali, nitu televiziji, nitu nacionalni koncesioneri. Nikoj ne otvara. Zašto? Ne znam. A se raboti, odnosno može pretpostavljam, a se raboti za pljačka, brutalna pljačka na makedonski od narod su godine. Brutalna. Poslednata informacija tamo nekada od dekembri beše, deka za minatata godina od Fatarini, u Makedonija se sobrani nad 70 miliona evra, što se pari praktično izvlečeni od džebotna narod, od džebotna Makedonija. Vored ima transport, kamioni, stranski, turisti preko Letovske i tako nata, omejuta 85-90% od džebotna Makedonija od naroda. Nikoj ne go zema vozaštita Makedonija od naroda, nikoj ne go zema vozaštita čovek od koji koji vozi od svojih potrebi, treba da doje na rabota, treba da otide u bolnica, treba da otide na fakultet, treba da otide da vidi dete, treba bilo što da napravi, niko je nego zema i site molčat. Site molčat. Plaća me patarina za nešto što kako usluga ne postoji. Ušte na vreme to koga imaše direktor na tija patištata što beše za Makedonija, se vikeše, mislim, Ljupčo Georgijski ili tako nekako. Ušte toga su modelke nego, da se informiram, a i vo, sam postavao prašanja, sam postavao prašanje na Nikola Grujevski, da toga mi stane jasno i da oni sami kaže deka pogolemio delo od autopatištata u Makedoniji ne gi ispolnuvat uslovite za da bidat autopatišta. Naprimer, dolna talenta Katlanovo Velas, Katlanovo Otovica. Znači, stari otpad, bratstvo, jedinstvo, što ide dolu. Prvo, ima kriterijumi kako se gradat autopatišta, što znači da ka kriterijumi podrazbirat, na primer, pod koji najostri krivini može da se, znači pod koliko stepeni može da ide krivinata i kakav treba da je padot na ta krivina, koliko i kakva zaustavna traka treba da ima, na koliko prostor od zaustavnata traka treba da ima parkinzi i tako na to. Na vreme to koga sam razgovaral so Sead Kočan, koji praveše isto patišta, to je mene mi kažuvaše da kao oni prave ona ulica, mislim da kad se vika metropolit Gologanov, tamo kaj katolička crkva, i mene mi je interesno, mi veše to aš imaše onak jedni posif asfalto, tamo crni vakvi, mu ikam, što je ovo? A vika, to je guma. I gumata je fleksibilna i u zimo se sobira, u leto se širi, ama ne puka asfaltat. I togaš mi objasnuvaše deka koga se pravi autopat ili bilo kakav pat, ima soodvetna specifikacija asfalta. Za najbrzna talenta je jedna specifikacija, za sredna talenta za auta je vtora specifikacija, za teške vozila treta talenta je treta specifikacija, zaustavnata lenta je četvrta specifikacija. Nije ista asfaltot. Kačestvoto na asfaltot, kvalitetot, tvrdinata, izdržljivosta ne je ista. Trijenjeto ne je ista. Ovde očigledno to je već niko ne moje gajle. I se gajle da ve podsjetam vije što se vozite. Da, na primjer, od Belvi, da sakate da svrtite desno na klučkata na hipodrom, da svrtite desno go pravec na Račinovo, Stajkovci i Butovo. Toliko je užasna ta rampa, da narečam, što od kampingot od Belvi, pa skoro mnogu brgu se odi desno, upol pravec na Račinovo.
Што ако не знаете дека е така, и ако влезете, да кажеме, со 70-80 на саат, ќе ве исфрли. Од аутопат ќе ве исфрли. Од тука натаму која се продолжува, значи веќе која ќе се излезе на равниот дел од клучката на хиподром, па тоа е веќе автопат Мајка Тереза. Ужасно беше лоша средната, централната лента, а сега, бидејќи сите возат по левата лента, и таа е ужасно лоша, до ниво да е тоа bumpy road, онака, тоа, не можеш да возиш, немаш ни нормална брзина, да ништо не можеш да направиш. Новите патишта што ги изградија, ете тие тамо што се, да кажеме, Смоквица, Демеркапија или предходно до Демеркапија, така натаму, на повеќе места има онија каде што пропаднал асфалтот, дали подлогата, предпоставам, не е доволно добра, и со ауто со кое возиш 130-140 на саат, он ќе те рипне. Ако немаш добро ауто, или ако не си добар возач, или ако си малку под занесен, ќе те фрли. Последен пример, или многу други примери имам да ви давам, ја последен ќе ви го дадам, делот на од Катланово до Скопје, делот од од Окта бензиската до влезот за Петровец. Тој дел тука, двете страни, не знам дали се работи за 3-4 километра автопат воопшто, еве втора година како се прави, никако да се доприе. Ја направи едната страна, се префрли од другата страна, таа друга страна, те мостот, не се тоа, тоа е врст. Тоа се онакви, да кажеме, мали мошчини или виадукти, подкрил тоа проаѓа канал, не проаѓа ни река, не проаѓа ни некоја клисура, него канал што доаѓа од Скопска Црна Гора, водата што тече. И тоа не се прави веќе втора година. Значи, на влезот во Скопје, настрана што таму и што имаше машини, оние, како се вика, грейдери, валјаци, не знам што си, така натаму, куки од тие што работат или чувари за ова, сето тоа е исчистено, нема механизација, не се знае, значи, веќе нема никој да го заврши сето тоа. А ние за таа плаќаме патарина. Плаќаме патарина на Отовица, плаќаме патарина на Петровец, например, за таа. И се така во безвест. Обврски граѓаните имаат, граѓаните плаќаат, најскупа патарина во Европа. Добро. Грешам, поскапа од нашата е само италијанската. Плаќаме и не добиваме ништо. Во Италија плаќа скапа патарина, ама не е ограничена километражата на возење, може да возиш 200 на саат. Рамна писта е. И не само што е рамна писта, него е 3 ленти, 4 ленти, 5 ленти. Зауставна, ваква, такви, така. Ако возиш на втората лента 120 на саат, од позади ти свират, ајде побрзо. Кај нас нема. Значи, ем плаќаш, ем скапо плаќаш, ем нема ќе го искршиш аутото. Ете, тоа се случува таква пјачка. Оно што ме чуди, е што сите градоначалници, и оние старите од СДСМ, и овие сега новите од ВМРО, чии обштини гравитираат кон автопатиштата, примерно, Илинден, Петровец, Велес, Градско, Неготино, Демиркапија, Гевгелија, Куманово, молчат. Тоа прво, и второ, сите партии молчат. Молчи СДСМ, молчи и ВМРО да помене. Зошто молчат? И обратно беше порано, кога беше ВМРО на власт да помене, ВМРО да помене молчеше, ама и СДСМ молчи. Пљачка огромна се случува, сите молчат и никој во изборната програма не воведува тоа дека ќе ги заштитиме граѓаните да не им земеме 70-80 милиона евра за безвезе услуга. Во Франција е скапа патарината, некој ќе ми рече, знаеш ли колку е скапа патарината? Добро. А знаеш ли како личи регионалниот пат во Франција? Нема регионален пат во Франција без три ленти. И тоа широки ленти и дрвове. Убавина. Ем да уживаш естетски, ем да возиш безбедно. Овдека, пропозициите за автопат подразбира дека треба да имаш резервен пат, деме како не сакам да платам патарина, ако сакам си возам поспоро, можам да се отклонам. Како ќе се отклониш од Петровец за да возиш до Велес? Еве да ве прашам јас вас. Не можеш да се отклониш, односно можеш да се качиш
od Veles, da otiješ na konej, sega je toa dom za starci, hunting, nešto i tako natamo, pa gore na kaj planinata, da se kačuješ na konja, manastirčinja, crkvički, Sveta Nedela, Sveta Petka i tako natamo, pokraj trite kamenoloma, pa da se iskačiš gore na polpat, znači nekada nad Vetarsko, i do određen del ima asfalt, i posle toga nema asfalt. Vo Skopskiot del ima asfalt, vo Veleškiot već nema asfalt. I odi patot cik, cak, za da izlaze na Veleško jezero, od ozgora. Toa je alternativata. Znači, nema alternativa. Znači, ne si ispolniti uslovite. Ne si ispolniti uslovite vopšto nekoj da naplatuva patarina, zato što ne ti dava opcija. Opcija kako da vozam nazad. Evo i od Otovica nazad da vozi, koja je opcijata? Nekam da vozam nazad. Ajde da vidim opcijata. Koja je opcijata? Isto će se slučiti svega i sova, so štip, odnosno Sveti Nikole Skopje, Sveti Nikole Milodinovci. Na isti način. Znači, ne ograbuvat, partijite molčat. Partijite koji treba da dadat, koji sakaat sebe si da se predstavuva deka se populistički, deka za narodot, deka so narodot, odat gradonačelnicite šetat, političarite šetat, ministrite šetat, na narodot osnovnata zaštita, osnovnite prava ne im bi dala. Makedonija, najdolgi od patem pravec, znači od Tabanovce, ako ideme na Google map, od Tabanovce do Demir, do Bogorodica, ne je poišao od 180 km. To je najdolgi del. Во тој најдолг дел имаме следно. Куманово Миладиновци 60 денара. Наваму на Велешко езеро 80 денара. Натаму на Градско 60 денара. На Демир Капија, после Демир Капија таа другата на Гевгелија 100 денара. Значи, во еден правец, у овие 180 километра, во еден правец, граѓанинот на Република Македонија плаќа без малку 400 денара патарина. Значи, плаќа 6 евра, едно одење, еден правец. Да се оди и да се врати 12 евра еднаш. Не 30 дена. Не 3 дена. Еден ден. Оди ми, врати ми. Е 12 евра. За споредба, сега ќе одиме едно по едно. Тоа ви го давав и во минатата емисија, меѓутоа, ајде пак да се подсетиме. Во Словенија, СИ, е 7,5 евра е неделна винјета, а годишна е 55 евра. Значи, за 55 евра, цела година возиш кај сакаш. Уште еднаш подсетувам, во Македонија, еден ден возиш 12 евра. Значи, за 4 дена ги извозуваме 55 словенечки евра и излагаме дека сме од словенците толку пати за другите 26 дена сме побогати, сме за нив. Холивуд сме за нив американци. 55 евра е винјетката за цела година. А не 12 евра овој од Гевгелија да тргне, да стигне од Куманово и да се врати. Минатиот пат во минатата емисија објаснував да кажеме некој од Кавадарци ако треба си оди, или некој од Демир Капи ако треба си оди, или некој од Велес ако треба си оди, или од Градско ако треба си оди, колку он до Скопје да се врати, колку он дневно плаќа и колку е де факто третиран од нашата држава дека е побогат од швајцарецот, да е од словенецот, да е комплетна ова сликата. Словенија, од влагањето во Словенија, да кажеме од Брежице, нели од Загреб,
и да излезеш горе на Кранска гора е околу 190 км. 180 у Македонија, 190 у Словенија, во Македонија за еден ден 12 евра, во Словенија за цела година 55 евра. За цел месец 55 евра. Каде е тука? Каде е правдата за македонец? Каде е грижата за македонец? Натаму ќе одиме. Австрија. Австрија за 10 дена е 9,5 евра. За 10 дена во Австрија. За цела година е 90 евра. У Австрија. 90 евра е за цела година. Австрија, ако Австрија има дужина, да кажем вака, исток-запад, значи да влезеш негде на Пандорф, па да излезеш таму во правец на Брегенц, таму најлево, у Алпите, е околу 660 километри. Ние 180, тие 660. 660 километри еден правец исток-запад, вози за 90 евра годишно. Односно за 8 евра месечно. А македонецот за 12 евра дневно може да оди овој од Гевгелија до Куманово и да се врати назад. Ете, тоа е разликата меѓу нас богативе македонци и партииве што се грижат за нас македонците, и сиромашниве австрици и словенци. Натаму Унгарија. Еве, винјети. За 10 дена Унгарија, 14 евра. 14 евра за 10 дена. Годишно 170 евра. Навистина, поскапо од Австрија, поскапо, не поскапо од Словенија, од Австрија поскапо, меѓутоа далеку поевтино од Македонија. Од друга страна, она е дугачка 370 км. Значи да кажеме од оној хотел со интересно име кој ќе влезеш у Мађарска, кој се ка Паприка, за да стигнеш доле на Сегет, значи на Србија, имаш цирка 370 км. Визави македонскиве 180. И последно Швајцарија. Швајцарија има годишна винетка и нема другачија никаква, ни месечна, ни полумесечна, ни дневна, е 40, ама швајцарски франци. Значи без пари. Швајцарија, сега да видиме и таа колку е дугачка, за да нема до крај. Да. Од, да кажеме, Брегенц до Женева е 400 км. Е сега, може ли политичарите во Македонија, председателите на партии, на најголемите, на СДСМ, на ВМРО да помане, нивните генерални секретари, нивните председатели на комисии за транспорт, врски, ти реков ми рече, министрот за транспорт и врски сегашен, кој да е. Министерот за транспорт и врски предходните, нели беше Миле Јанакиевски, не знам кој беа и сетете. Сите можат ли да објаснат зошто македонци ја плаќаат толку патали? Значи, споредено, плаќаме најскопо, возиме најлошо. Значи, кој бил од вас, посакувам секој ден да може се прошета, во Словенија, Австрија, Унгарија, Швајцарија, знае какви се патиштата, односно аутопатиштата, визави нашиве. За нивните аутопатишта се плаќа ефтино, за нашиов крш дупки, румби-тумби, се плаќа стократно поскапо. 60 сиромашните, бедните швајцарци, 40 франака годишно има. Ене, ја имам на аутото винјетка. Пројди, стај си винјетка, вози си вамо, таму нити те гледа, некој нити ништо. На излез и на влез, има една од тие служиш што само те гледа у шофершајбната, дали ја имаш. И дали е со за таа година. И која се купува во декември,
Важи 13 месеца, важи и за декември минатата година и за 12-ова и важи делумно и за јануари од следната година. Значи, скоро 14 месеци може да платиш. Со 40 франака. Во Швајцарија автопат, Алпи, планини, езера, брзини, коли, све. И ние плаќаме исто. Не плаќаме исто, не. Ние плаќаме стократно поскапо. Каде се партиите да... Јас сум му предлагал ова на Никола Груевски, неки ќе слуша. Демек, затоа што тие пари биле важни за државата, на времето беа важни за партиите, затоа што немаше фискализација. И покрај оние од Змиско око што ги испофатија, тука и државата многу взимаше кеси, вреки со пари, не се знае кај оди. Значи, пљачка класична. Првобитна акумулација на капиталот. Пљачка од секој од нас поединечно. Не ја нуди услугата, не го поправа асфалтот, не ги исполнува нормите за аутопат, кривина, аголна кривина, наклонетосна кривина, лента за стопирање, паркинг за застанување. Паркинзите од која ќе фатиш од Петровец или од Катланово која ќе фатиш до ова, паркинзите се оние од, како се вика, од земјени со дупки, онака, како... Сега ќе ми простите на зборот за мочење паркинзи. Нема веце, нема тоалет, нема вода, нема ништо, меѓутоа има да платиш на отовица, 80 денара. И на одење и на враќање си платиш. Иако нема ништо. Ништо не постои. Ништо нема. Го поставувам прашањето до двете партии. До кај сте со желбата да му помогнете на вашиот сограѓанин кој ви избрал, кој ви дал плата, кој од како ќе ве сменат, од како министреве Радмила Шекеринска, не знам, овој Димитров и така натаму, уште година-две ќе ви дадат апанажа, до кај сте да помислите на граѓаните на Република Македонија. Оти најлесно е, влези у партијата на Павле Трајанов и не плакеј парки. Сите плаќаат, ние сите овци, ние овци ве плаќаме, они се бидејќи се повисок сталеш дојдени од свири пичина од некаде, они не плаќаат парки и ни се смеат на нас. И баш кам нешто не плаќаат парки. Него во катната гаража ова што е Тодор Александров или како се каже ова што е до плоштадот на ВМРО да помене, не да се обезбедени за нив. Ве да кажеме последниот спрат, него долните, првиот и вториот, за да не шетаат многу, ме разбирате, господата. Да не се злопатат многу, него дојде, паркира, излезе си, не плаче. Ќе дојде овцата Миленко или не знам кој, па ќе врти кругови до шести спрат и на крај ќе си плати. Ете тоа е. Каму, кај сте со ова? Еве, вие господо, од ВМРО да помене, кај сте со ова? Имате ли вие понуда за ова? Дај да видиме понудата. Овие од СДСМ немаат ништо. Дај да видиме понудата за следните парламентарни избори. Дека тој што ќе дојде, ќе уфрли винјет, прво винјетка е најефтино. Една налепница е. Штампа е тоа. Закачуваш налепница и готово. Второ, таа винјетка може да има различна вредност. За странците една, а за македонците на македонска таблица друга. Значи, поефтина. Па взимајте пари од странците, као што взимаат и други држави. Имаше едно време... Црногорците наплаќаа еколошка такса. 1-2 евра од секој ауто плюс овие што се надвор од Црнагора. Исто еколошка такса едно време се наплаќаше ондека горе на Мокра Гора за да влезеш преку овој тој градот на Вишеград да дојдеш. Преку на Чича Дража Михајлович планината и таму се наплаќаше еколошка такса. На пример, јас ги памтам еколошки. Да минеш низ ова, како се вика, покрај Плитвички езера исто се платја еколошка такса. Наплатите и ми нив еколошка такса, бидејќи низ Вардарска долина. Остајте на нас да дишеме, да може да живееме. Или седни албанецот во ауто, вози 220 на кај Тетово, на кај Гостивар и не платја патарина, друга македончето кој иде на кај Гостивар да се злопати таму или на кај македонски брод, он нека платја патарина. Мислите ли вие на народот воопшто? Има ли некој што размислува во корист на народот? Ги гледали овие цифри кои се
Egzaktni ovde, nema izmisluvanja. 180 km, vizavi 400, 300, 660, 190. I cenive. Pazi, Austrija 90 evra godišnje. Švajcarija, vidite, on je ne li nešto najsiromašni se, 30 švajcarskih franka godišnje. Što ni fali nas? 40 franaka godišnje da imam vinjetka makedonska ja. I koga sakam da izvezam na autopad. I baš kam tije 40 franka da bidat potrošeni, ne da se budkaat po partijski džebovi, po ova u budžetot, pa pre na mene i za vamo, trebalo za tamo, trebalo za penzijski fond, trebalo, nego ne, u fondot za patišta da se gradat patišta, da ne ginat luge po patišta. Това беше мојата денешна емисија. Се гледаме следниот петок. Пријатно и се здравје.